Иако релативно млад, Штипскиот универзитет Гоце Делчев успеа успешно да се етаблира и наметне во високообразовната фела. Во изминатите 16 години, колку што и постои, низ универзитетските ходници поминале над 30.000 студенти. Каде околу 30% е проодноста, значи околу 8000 во вкупно во 16 години е вкупниот број на дипломирани кадри на Универзитетот Гоце Делчев. И понатаму горчлив проблем останува сместувањето на студентите. Речиси 2000 се од други градови, но во оваа бројка влегуваат и странските студенти кои во најголем дел се од Турција. Ваквата бројка само ја нагласува потребата од изградбата на студентски дом. Ние инсистираме да се започнат и да се создадат услови за изградба на студентски дом во рамките или сместување, некои други форми на студентско сместување, но тоа не е директна надлежност на нашата институција. Ние имаме и простор, имаме и услови. Неопходно е и Министерството за образование, па и сите други надлежни институции да се вклучат во решавање на овој проблем. Во рамки на свеченоста по повод 16 години од основањето на универзитетот беа наградени дипломираните студенти со највисок просек. И понатаму Медицинскиот факултет е најатрактивен за студентите од државата и странство.